Расте револтот кај дел од тутунарите. Наместо да го продадат, незадоволни производители од селото Канатларци денес го палеа тутунот. Причина за ова е, како што велат, ниската откупна цена од само 43 денари за килограм, која за нив е понижувачка и ни приближно доволна за да ги покријат ни најосновните трошоци. Е, вака се плаќа тутунот, Канатларци, сето оди прва и двојка. Да, убо цена дават. Затоа рекламации си правиме. Еве. Е, луѓе, луѓе, дали овај тутун оди четворка? Овај тутун. Не се исплатува што плаќаме аргатите. Ова е втора реакција за само 24 часа од страна на незадоволни тутунари, откако вчера Идабер Мемиш од Штип се пожали дека не му се откупени 600 килограми тутун. Што ќе правам јас? Значи, една мака е што произведуваме, на тоа жежината на температура 40, 35 степени, дојде за продавање, значи па мака. Повише мака е. Од друга страна, од Министерството за земјоделство пред два дена излегоа со информација дека се откупени 93 одсто од произведениот тутун. Постигната е просечна цена од вкупно 220 денари за килограм, што е највисока просечна откупна цена досега.